како граѓанин, значи, мене ме интересира, рековте дека имате изготвена документација техничка за први реон на што се однесува, но пред се сакам да кажам дека сѐ уште постојат азбесни водоводни цевки и дека е потребно, значи, има дел дека е заменета старата водоводна мрежа, меѓутоа сѐ уште постои во Ново Делчево, значи, да, стари азбесни цевки. И во однос на безбедноста на сообраќајот на улиците Кејн Ослободување и Орце Николов, дали тука треба да се изврши нешто во врска со патната, мислам, со светличка сигнализација? Дека барате проектна документација, поставување на сигнализација, за да може ние да ги Да, но вие треба да одредите дали, како ќе одите, дали ќе одите, со каква сигнализација ќе одите. И да, тоа законски се утврдува, согласно закони и правилници, меѓутоа иницијативата мора вие да ја дадете како приоритет. Добро, еве ја поставувам како приоритет. И уште нешто, значи, тука имаме и во саботите, а и во период, значи, кога се оди на работа, кога се враќа од работа, како тесно грло, значи, пред мостот на Прегалница, се создава гужва, небезбедност на сообраќајот исто. Значи, да се види дали нешто ќе се оди како со светличка сигнализација или како обична, да речеме. Можете да иницирате и изработка на кружни токови, значи сообраќајни решенија да се наоѓаат како кружни токови. Да. Сега колку е изготвено и значи тоа треба да, тоа ќе се провери и ќе се изанализира, да, меѓутоа вие треба да ја доставите иницијативата за тоа. Иницијативата да оставиме како во писмена форма или како, или сега како приоритет да ја кажеме? Може и тоа да ги запишеме, меѓутоа да, запишеме се писмено за други приоритети, таму да ги